по чест на 70 годишнината од денот на востанието на македонскиот народ, членовите на социјал-демократската младина на Македонија од Гевгелија денес положија свежо цвеќе на бистите и спомен обележијата на народните херои, првоборци и паднатите борци на Македонија. Ова е само мал чин на благодарност за сите оние кои ги дадоа своите животи во иднината на Македонија. Финалниот чин на нашето денешно одбележување одбравме да го направиме заедно со медиумите пред платото на споменикот Цвет на слободата, што го символизира слободарскиот дух на загинатите македонски борци. Жална е сликата која затекнавме овде, со метален скелет, низ кој се гледа празнини од искршениот и укреден лим, со извлечени штрафови, со искршени шишиња и друг отпад околу споменикот. Измина една година откако јавно укажавме на грдата слика на споменот бележијата од НОП во Гевгелија, со графитите на постамените од бистите на паднатите борци, со запуштената околина околу споменот бележијата. Наместо реакција од локалната власт, и годинава ја гледаме истата и уште пожална слика на распаѓање на спомениците. Што ли прават одговорните? Пишуваат ли нова историја во која македонштината дојава со Александар Набукефол во плоштадот во Скопје, го полнат музејот на ВМРО со восечни фигури, заборавајќи дека илинденската борба на македонските револуционери ќе беше закопена, ако не пукнаа првите пушки против фашизмот на 11 октомври 1941 година, кој се закануваше да ја проби Европа и светот. Додека го полнат Скопје со бикови и шмизли, со лавови и фонтани, со фаланги и конјаници на илинденци, Гевгелија го гледа распаѓањето на спомениците на борците од својот крај. Ова е за секоја осуда и за односот на државата, која е најблиската историја, за негрижата на локалната власт. Тие што ја негират македонската народно-ослободителна борба и на ваквиот начин се обидуваат да бидат заборавени нејзините борци, покажуваат непочит кон самобитноста на македонскиот народ. Во име на борците од нашиот крај, кои го гледаат овој срам, во име на новите генерации, кои не треба да забораваат, ги повикуваме градоначалникот на Гевгелија, Иван Франков, да не ги заборава гевгелиските борци и да ја покрие оваа слика на спомениците од НОП. Бараме да одвои средства за нивна реставација и реновирање наместо да реди плочки на места каде и онака имаше тротуари. Бараме градоначалникот да одвои средства за реновирање на споменикот на Мрзенски рид, бистите на борците во паркот Виолета, до железничката станица, во дворот на Талија Бикова да ги обнови обезглавените бисти на борците во Смоквица и други. Ова не е само желба на помладокот на СДСМ од Гевгелија. Ова е заветот на паднатите борци за Македонија. Ако нивните жртви и положениот живот не ви значат ништо, тогаш и вие, негрижниците за нивниот спомен, останувате од другата поразена страна од историјата. Да ни е честит празникот 11 октомври, денот на востанието на македонскиот народ.